За само 10 години бројот на учениците во основното образование се намалил за цели 30.000, што е приближно еднакво колку што имаат жители Делчево и Пробиштип заедно или колку Кочани. Срушената демографија според демографскиот статистичар Дончо Герасимовски се должи на следното. Лошата економија има длабоки причини за негативната демографија, бидејќи таа директно се одразува на наталитетот. Втората причина е иселувањето и трендот да се бара друго место на живеење, па децата на училиште започнуваат во други земји. Во меѓувреме, македонското образование го следат некои нелогичности кои имаат врска со политика, бидејќи образованието е идеално за бел леп на партиските војници. Од друга страна, од Министерството тоа го објаснуваат поинаку. Зголемениот број на наставници се должи на реформите во образованието, кои долгорочно треба да донесат нов и подобар квалитет во знаењето и вештините на учениците. Кои да се причините доколку не ви е познато, вреди да се знае и запамети следното. Во државата има 19.500 наставници и стручни соработници во основните и 8.200 во средните училишта. Сите тие заедно едуцираат 190.000 основци и 70.000 средношколци. Иако од Министерството зборуваат за реформи и подобро образование, нивото на нашата образовна стварност е поразителна од следните причини. На последното ПИСА тестирање, меѓународната студија која ги мери знаењата на учениците, македонските ученици се меѓу најслабите. Од 77 земји, тие се во групата на 15-те најслаби. Нашите деца покажале дека имаат проблем со читањето, природните науки и математиката. Подпросечни се секаде. Зошто? Значи, вие ако имате период од 20 до 30 години кој што најмалку се вложува во образование, најмалку се вложува во знаење, најмалку се разговара за системот на вредности, за моралот, за квалитетот на живот, тогаш не треба да не чуди зошто ни се случува ова што ни се случува на сите нивоа во општеството. Тие ги взимаат и ги истражуваат 15 годишниците, кои што всушност се во средно образование, и врз основа на тоа се прави проекција на потенцијалот, на капацитетот, на државата. Проблемите се многу сериозни, овие показатели во земјите, после вакви показатели, покажуваат дека тоа е всушност крвната слика на она какви биле образовните политики и каков е целокупниот систем во државата. Дали нешто ќе се смени во иднина или образованието и понатаму ќе ни биде на ниво на Косово, Тунис, Алжир и други слични земји, е колку песимистичко, толку и надежно прашање.